На дел од политичарите и новинарите кои беа доста застапени во медиумскиот простор изминатава деценија, а последнава година не се веќе толку актуелни, очигледно им недостига камера. Но за ова судовите имаат разбирање и ќе им излезат во пресрет. Имено, набрзо ќе започне снимањето на ново реално шоу со одличен кастинг од познати глумци, кој се очекува да засени сѐ што досега продуцирала македонската кинематографија. Адвокатите на еден поранешен премиер побараа да се снимат рочиштата за предметот траекторија. Судот дозволи серијата да се снима, а интересот кај јавноста и филмските работници е огромен и се очекува ова реално шоу од жанрот крими драма да ги сруши сите досегашни рекорди на гледаност. Во главна улога е искусниот актер Никола Груевски. На сценариото работеа Никола Груевски и Сашо Мијалков, додека режисерската палка е на СЈО. За оние кои повеќе ги интересира шоу-бизнисот од политиката, се најавува уште едно реално шоу со исти сценаристи и режија, но тука носечката улога ќе ја има Драган Павловиќ Латас. Напнатоста кај публиката се зголемува, со тоа што не се знае дали во ова реално шоу ќе победи Никола Груевски или народот.